Значи, за мене тоа е најголемата равенка за успех, кога човек во тежок период во животот ќе успее да се издигне повторно. Имаше ти еден период во твојот живот кога имаше здравствен проблем и би сакала да ни го опишеш малку, да ни кажеш за тоа, што се случи, како се случи, како го надмина сето тоа, како го доживеа сето тоа. Вака, бе, не сум склон да мистифицирам некои работи кои што сум ги преживеал, сметам дека постојат и многу потешки случаи од мојот проблем. Јас имав еден проблем каде што ми кажаа дека 99% ќе останам инвалид на десната нога, затоа што имам некој тумор од 6 сантиметри само во самиот нерв. Фала му на Бога, јас верував дека ќе биде се добро. Не вештачки верување, самиот себе да се бустам, да се убедувам дека ќе биде, не. Дали ме фати малку страв, ме фати страв. Што помислив во тој момент? Си помислив, немам ни 30 години, немам ни дечиња, јас веќе ќе бидам инвалид. Од друга страна, и тоа не е, како да кажам, и постојат луѓе кои што имаат инвалидитет и се прекрасни луѓе.